Në ditën e dytë të debatit për zgjedhjen e gjykatësve kushtetues, po diskutohet mbi kandidatën e propozuar nga VMRO Dupomne Rodna Zhivkovska. Deputeti Antonio Miloshovski prezantoi biografinë e saj, tha se është juriste e dëshmuar me kredibilitet dhe me përvojë shumë vjeçare. Profesorka Rodna Zhivkovska ima izdavano i svoji trudovi, i svoji analizi, и истражувања и во не само во домашни македонски стручни списанија кои што го третираат ја третираат правната област, туку и во меѓународни трудови. Незини трудови се издавани и во земите од регионот без разлика дали станува збор за Србија, Словенија, Бугарија или други земји каде што... Депутети нга радат е ЛСДМС Мартин Костовски, тха се аскуш нуге контестон фактин ќе професореша Живковска është професионисте на фушен е сај. Мегитата, си паси, депутетът е ВМРО ДПМНС по вшејење факт, ќе ај ош донаторе ВМРО ДПМНС дhe нук është кандидат аполитик. Ако сме искрени во делот на она што значи дека нашата интенција треба да биде независно судство професионалци, мора да бидеме и искрени до крај. Затоа мојата реплика кон почитуваниот колега Дејанчо ќе биде во делот на тоа дали мисли или дали намерно или ненамерно пропушти да и соопшти на македонската јавност дека професорот Родна Живковска е донатор на ВМРО-ДПМНЕ. На 14.2.2020 година таа уплатила 25.000 денари на сметка на партијата ВМРО-ДПМНЕ. Пуштети нук иште шум интерес пър тъ дискутуар мби кандидатен. На сален е комисионит ишен тъ пранишъм ня осе дю депутетен нга шумица парламентаре. Кьо си пас опозитарес ВМРО ДПМНЕ, ъщ регуе се до тъ зидан ветъм кандидатът е пропозуар нга пуштети. Най-напред би го изразил моето разочарување, бидејќи никой от колегите от властта не е тука присутен от членовите замениците на комисията за избор и минување да слушне освен еден, Мартин, освен еден, да слушне аргументи и тоа е уште еден сомнеш дека оваа комисија повторно ќе избере судии кои што ќе судат по партиски суд, а не согласно уставното право. ВМРО ДПМНЕ дhe sot insistoi që kandidatët e propozuar të vinë dhe personalisht të prezentohen para antarëve të komisionit kuvendor, pasi që kandidati tani më i konfirmuar i LSDM-s Fatmir Skender në biografinë e tij nuk e ka as fotën e tij dhe opinioni publik as nuk e njeh se kush është ai. Nga komisioni duhet të konfirmon edhe 2 kandidat të tjerë nga gjithsej 9 prej tyre dhe më pas me më së paku 61 vota për të votohen nga ana e kuvendit.